Добар ден во вестите на Канал 5 во 18 часот и ви благодарам што сте со нас. Стотици кандидати дојдоа на аудицијата за најголемото музичко шоу во регионот Звездите на Грант. Од рано утрово во Канал 5 е преполно со кандидати и учесници во оваа голема аудиција. По триумфот на македонските кандидати со освојувањето на првите места во сите три категории, односно Звездите на Грант, никогаш не е доцна и Звездичките на Грант, надежите и оваа година се големи. Ване Марковски и во овие вести го имаме во живо од соседното студио да ни ја пренесе атмосферата од годинашната аудиција. Ване, од утрово ти си со жирито и кандидатите и во овие вести го поставувам истото прашање, ќе се повтори ли триумфот ти со овие кандидати и каков е твојот впечаток и се разбира впечатокот на жирито од она што досега го покажаа кандидатите? Така, Борче, имаме денеска навистина многу работа. Ние сме тука од рано наутро, веќе од 8 часот, а некаде сме на половина, можам да кажам, од преслушувањето на сите кандидати кои што пристигнаа во нашето студио и во просторијите на Канал 5. Мислам дека годинава ќе го срушиме и рекордот. Над 500, бројка од 600, сигурно кандидати. Немаме уште точно тука проверено на нашиот список. Годинава се дел од сите три аудиции. Заврши само целосно аудицијата за никогаш не е доцна, во теке аудицијата за Звездите на Гранта допрва следуваат и најмалите. Јас тука со мене сум со трочлената жири комисија која што ги избира нашите представници и кандидати во Звездите на Грант, но пред да помоабетам заедно со нив, ќе ја погледнеме новата анкета која што ја издвоивме од атмосферата во студиото, надвор од студиото и всушност тоа ќе биде како најава што нашите гледачи следниве денови ќе гледаат на Канал 5 додека одат овие аудиции пред почетокот на новата сезона. Лани испаднав третиот за четвртиот круг. И така, пред се едно големо искуство и голема шанса, нели, за почеток на една добра и солидна кариера. Ке не слушнете на големата сцена во Белград. Заборави други очи, други нежни насмевки. Заборави. Ја веќе 42 години на победување на мојето обкружување, колегите викаа пробај се ова година, па еве, решив да пробам и ова година, така. Крај Вардарот седиш, мори бело платно, белиш, бело платно, белиш душо, срце мое и овано. Љубов за икона, знаевме да кажеме, секоја ноќ заклетва. Не даш ми стара љубави, чутим о том. Бев 2014-2015 и минатата 2016-2017 и во двете сезони стигнав до третиот круг. Јас се надевам дека латино темата Тусолоту, со која победи на фестивалот, првиот фестивал новинарите пеат на Македонија, и со нејзе ке настапам. Стоим на углу, на место старо, излице лију сузети кише, срце те воли још истину жаро. Пејем песна у Милана Надничара, много брига, мало пара. А вие не сте прв пат тука? Вај ми е третја сезона. Так. Белу блузу су за класи, мои милане сиромаси. Ја спеам со радост и со љубов, а не со трема. И така да, ние како личности од посериозни години ни даваат шанса да се направиме едно ново доживување, едно ново докажување. Ново искуство. Ново искуство, да се провериме дали се уште нешто вредиме. Така, видовме кој беа дел од годинашните кандидати за Звездите на Грант. Ване, имаме едно прашање. Во минатото издание на вестите откривме кој е најстариот кандидат. Ке повториме и овој пат, но дали имаш информација кој е најмладиот кандидат во годинашните аудиции?
Така, највозрасниот кандидат морам да повторам, има 90 години, тоа е една прекрасна дама која што не дојде од Дојрана. За најмладиот можам само да типувам, меѓутоа очекувам дека ќе има 3 или 4 годинки со оглед на тоа дека допрва се уште се евидентираат нели дечињата кои што пристигнуваат тука во нашето студио, така да овој одговор ќе го дадеме во некој од следните информативни изданија. Елена Велевска, Ристе Ристески, Даниел Кемаковски се нашето жири кое што ги оценуваат звездите на Гранд. Елена не е единствената дама во жирито, затоа ќе се обратам на неа сега. Впечатоците, Елена, од досегашниве поминати само дел од кандидатите. Јас викам дека Македонија е многу плодно поднебие и уште еднаш покажа и ќе докаже следнава сезона дека навистина имаме на што да бидеме горди, бидејќи се работи за млади амбициозни надежи кои што некои се пријавуваат за прв пат, некои и не име прв пат, но оние што треба да им одговориме со негативно, нека не ни замеруваат, таква е оваа одговорна работа. Навистина мислам дека силна е овој пат конкуренцијата и ете Саша Попович, ако не е тука сега, има оставено кој да се погрижи за да ги одбереме најдобрите и да пуштеме нови надежи и оваа сезона. И зошто да не и победиме? Така. Минатата. Го имаме победникот, се надеваме следната сезона на победа. Така, ние продолжуваме со работа, ќе испиеме уште 3, 4, 5, 10 кафиња до крај, неколку води и нашето жири ќе продолжи да ги оценува кандидатите. Тука го завршуваме ова јавување во Дневникот во 18. Студио. Така, Ване, ти благодарам. Ќе ги средуваме печатоците откако ќе започне и официјално ова најголемо шоу на Балканот. Им посакувам среќа на сите оние останати кандидати кои што допрва треба да се покажат пред жирито. Ти благодарам уште еднаш. А ние почитувани продолжуваме со останатите содржини. Анализа. Виршли без месо. Детски кашички без овошје. Чоколади со адитиви. Плаќаме ли повеќе за полош квалитет на храната? Партиите веќе ги објавуваат имињата на кандидатите за градоначалници. По направената анкета, СДСМ веќе објави голем број кандидати, меѓу кои подпредседателот на партијата Благој Бочварски за Штип, како и поранешниот градоначалник на Велес Аце Коцевски. И од ВМРО ДПМН е досега објавија имиња на повеќе кандидати, меѓу кои и актуелните градоначалници на Скопје. Адутите за изборната трка во октомври партиите полека ги откриваат. Социјалдемократите синоќа објавија поголем дел од кандидатите за локалните избори, закажани на 15. октомври. Во битката за Скопски аеродром ќе влезе Златко Марин, за Бутал ќе се трка Велимир Смилевски, за Газибаба Борче Гергиевски, за Ѓорче Петров се кандидира Александар Неумовски, во Кисела вода Филип Темилковски. Познати се кандидатите и за 15 други општини, меѓу нив за Штип ке се кандидира подпредседателот на СДСМ Благој Бочварски. За уште еден мандат во Велес довербата ќе ја бара поранешниот градоначалник Аце Коцевски, а во Струмица социјалдемократите го предлагаат Коста Јаневски. Првиот човек на партијата вели за другите општини се уште ги чекаат резултатите од анкетите за да се утврдат и останатите кандидати. Уверен е дека е направен избор на вистински квалитетни кадри. Граѓаните ќе ни кажат како тие мислат и кој тоа е најдобар за нив. Моја задача, задача на органите и телата кои што одлучуваат, а верувам и желба на граѓаните, е да понудиме личности во кои што ќе ја гледат иднината на својата општина. Тоа е многу важно заради тоа што ни кажуваат и преку анкетите граѓаните дека ова се избори на личности и избори на програми. Партиите се од терцијално значење, не од секундарно, дури од терцијално значење. Од ВМРО ДПМН велат со нови имиња за кандидати за градоначалници ќе излезат веднаш штом тие бидат потврдени од партиските органи. Се гледа мислењето на граѓаните да видиме они што ќе кажат, они што најмногу мислат, па потоа ќе видиме за сите математики и кандидати така натака. Битно е што извршниот комитет постојано се состанува. И од време на време кога имаме сигурни кандидати веќе веднаш ги пласираме, како што е тоа случај веќе во пет општини, тоа можете да го видиме и полека како тече законскиот рок, сите ќе бидат објавени. Партијата досега ги потврди кандидатурите на актуелните градоначалници во Велес, Кривогаштан и Петровец, како и кандидатурите на Зоран Ѓорѓиевски за Куманово и Мариен Барактаров за Струмица.
Дуј досега ја официализираше кандидатурата на Висер Ганиу за Чаир и на Фатмир Дехари за Кичево. Лидерот на Алијанса за албанците Зиерин Села повторно ќе освојува Струга. Официјални имиња не откриваат од беса. Партискиот лидер Бил Касами најверојатно ќе се кандидира во Тетова. НСДП останува во коалицијата предводена од СДСМ и на локалните избори. Одлука за продолжување на учеството во коалицијата предводена од СДСМ донесе Централниот одбор на партијата. Било констатирано дека општинските организации на партијата кадровски и оперативно се целосно подготвени да го дадат својот придонес за убедлива победа на кандидатите за градоначалници и листите за советници од коалицијата предводена од СДСМ. ВМРО-ДПМН е со реакција на разрешувањата и именувањата раководители на функции, од кои дел биле направени и по распишувањето на изборите. Од партијата најавуваат правна помош за разрешените функционери. Комисијата за правни работи на ВМРО-ДПМН нема да биде нем и пасивен сведок на овие незаконски разрешувања на лица што се професионално, одговорно, чесно и посветено извршувале својата работна должност. Туку напротив, активно ќе ги следиме сите овие постапки, зашто во рамките на комисијата формиравме и посебна работна група, која ќе даде правна помош и заштита на лицата што се жртви на незаконското разрешување и самоволијето на Социјалдемократскиот сојуз. Партизацијата, злоупотребата, уцените и притисокот врз вработените во администрацијата беше една од главните одлики на владењето на Никола Груевски и ВМРО-ДПМН, реагираат од СДСМ. Наместо да бидат сервис на граѓаните, преку масовната партизација и злоупотреба од страна на ВМРО-ДПМН, институциите се претворија во сервис за исполнување на желбите на Груевски и соработниците. Заврши времето на злоупотреби и притисоци врз институциите од страна на Груевски и ВМРО-ДПМН. Започнатиот реформски процес на ослободување на партизираните и заробени институции обезведува независни и професионални државни институции што работат во интерес на граѓаните, се наведува во реакцијата. Прогласување елементарна непогода бараат пчеларите. Мед нема ниту за лек. Уште еднаш апелирам за помош. Што јадеме? Зошто исти производи се кај нас и во другите земји од регионот со полош квалитет, а се далеку поскапи? Анализата во Хрватска покажала поразувачки податоци за продавање виршли без месо или пак еврокрем без млеко. Освен што се помалку квалитетни, производите во Хрватска се и далеку поскапи. Виршли без месо, детска храна без зеленчук, овошни јогурти со повеќе шекер, а со помалку овошје. Крем со помалку млеко. Хрватските потрошувачи плаќаат поскапо за многу полош квалитет на прехранбени производи за разлика од постарите земји членки на Европската Унија. Ова скандалозно однесување на прехранбените компании, кои имаат различни аршини за ист производ наменет за германски или за хрватски пазар, го потврдила анализата, која деновиве ги шокираше хрватските потрошувачи, а во која со физичко-хемиски анализи и со споредба на квалитет е докажано дека хрватите за некои производи платјат и двојно поскапо, а добиваат многу послаб квалитет. Ова е прво вакво истражување во Хрватска како нова земја членка на Унијата, која го спроведе европски представник во парламентот Билјана Борзан. Анализите за сите производи се правени во врвни хрватски лаборатории, а по добивањето на резултатите, Агенцијата за храна на Хрватска, пандан на нашата Агенција за храна, собрала тим од експерти да ги донесат заклучоците. Во нив стои дека виршлите вуди имаат голема разлика во составот на месо, дури кај оние во маркетите во Хрватска, употребената категорија месо според европските закони воопшто не е месо, а се 37% поскапи. Исто така голема разлика е констатирана кај ХИП детските кашички со био, орис и морков со мисиркино месо, иако се произведуваат во иста фабрика во Германија. Оној производ за германскиот пазар има 38% морков и компир со 15% орис, што е повеќе зеленчук од орис, додека производот на хрватските полици има 24% и тоа само морков со 21% орис. Оваа разлика е особено значајна, бидејќи се работи за храна за деца, а производот е 54% поскап во Хрватска. Нутела кремот произведен за хрватскиот пазар содржи сурутка во прав и помал процент на обезмастено млеко, додека во Германија е само од обезмастено млеко. За Хрватска е посладка и има вкус на какао, додека германската е потемна и со вкус на лешник. Во Хрватска овој производ е 28% поскап.
Милка чоколадите со алпско млеко и цели лешници во Германија се прават со еден емулгатор, додека за хрватскиот пазар е со два емулгатора, каде покрај соја лецитин се користи и Е476, кој се користи во производи на чоколада како замена за какао. За германскиот пазар овој производ е во Германија, за хрватскиот се произведува во Бугарија. Кај Кока-колата е откриена мала разлика во шекерот, германската е со сахароза, додека хрватската Кока-кола е со глукозно-фруктузен сируп. Поваквите сознанија Организацијата за потрошувачи на Македонија состав дека тие не се зачудени и дека ова е само уште една потврда за тоа што и тие го бараат, а тоа е да има ист квалитет секаде за да не се губи довербата кај потрошувачите. Независниот синдикат на средба со Министерката за труд и социјала со договор за двосменското работење во градинките. Според СОНК, одлуката на владата е добра, но избрзана. Додека пак Министерката Царовска смета дека оваа одлука е корисна за родителите и за децата. Во однос на воведување на втората смена, цениме дека навистина предлогот на владата на Република Македонија за воведување на втора смена е избрзан. Без разлика на тоа што ние сметаме дека е тој добра идеја за воведување втора смена, меѓутоа од аспект на синдикат, ние не можеме да дозволиме без соодветен број на извршители за прва, а сега евентуално и за втора смена, да се воведува втора смена, каде што се плашиме да дека ќе се зголеми и овај бројот на работни часови кој што воспитувачите и негователите ќе ги извршуваат. Сметаме дека голем дел од граѓани имаат оваа потреба и ние како влада одговорност се однесуваме кон потребите на граѓаните. Има потреба од поголем број на кадар. И јас тоа го кажав уште при најавата на оваа мерка од страна на владата. Јас се известувам и јавно дека во изминатите 11 години е направен недостаток на кадар во градинките од повеќе од 2000 луѓе. Што значи дека системски се рушела заштитата на деца во Македонија. Не само што немале капацитети за сместување, туку немале и кадар кој што се грижи за децата. Ние тоа ќе го исправиме и ќе почнеме со вклучување на поголем број на кадар уште од наредната година. Премиерот Заев ги запозна Велешани со владините мерки за минималната плата, ефтината тарифа за струјата, поддршката за годишен одмор за работниците со ниски примања, како и мерките што владата ги донесе за подобар живот на младите. Главниот фокус на работата на владата останува подобрувањето на економијата во Македонија. Ова го потенцира премиерот Зоран Заев при денешната посета на Велес. Очекува новиот пакет мерки за поддршка на стопанството и пред се изедначување на условите за домашните и странските фирми да даде позитивни резултати во намерата да се стимулира отворањето нови работни места. Конечно домашните компании ќе добијат ист третман, во некои сегменти и подобар третман од странските компании, заради тоа што веруваме дека тие имаат потенцијал за отварање на многу постабилни работни места за граѓаните. Тоа ќе значи дека секој работодавач кој што ќе отвори работно место со плата поголема од минималната, со некаде дупла од минималната плата, некаде приближно до просечната плата, ќе има можност за директна државна помош од буџетот на Република Македонија. Владата останува посветена на намалувањето на трошоците за живот, враќање на парите кон граѓаните, скратување на процедурите во институциите и намалување на давачките, изјави Заев. Пред собранието веќе се поднесени законите за зголемување на минималната плата на 12.000 денари и оној за стечајните работници кој се очекува да биде донесен до крајот на овој месец. И овие наши граѓани кои што својот век, работен век го дале за македонската економија, конечно ќе ја добијат соодветната надокнада или надоместок кој што го заслужуваат се до нивното пензионирање. Ефтината тарифа веќе како одлука ја донесовме. Се надевам дека уште со октомвриските сметки граѓаните ќе ја почувствуваат. Покрај целосно ефтина тарифа во недела и во ноќните часови кои што досега постоеше од 22 часа до 7 наутро, граѓаните ќе може да користат ефтина тарифа и во попладневните часови. Во својата изјава премиерот истакна дека борбата за подобрување на стандардот на граѓаните ќе продолжи уште поинтензивно по одржувањето на локалните избори. Сторија на Канал 5. Поранешниот спортист Бранко од вчера живее на улица.
Премиерот Заев до 4 септември ќе предводи голема владина и бизнис делегација која ќе престојува во официјална посета на Израел на покана на премиерот на Израел Бенјамин Нетањахо. Во владината делегација покрај премиерот Заев се и вице-премиерот Кочан Јушев и Оливер Спасовски и министрите за економија Крешник Бектеши и за земјоделство Љупчо Николовски. Во рамките на оваа значајна посета на Израел ќе патуваат и повеќе бизнисмени и представници на компании од различни индустрии. Официјалниот дел од програмата почнува утре, кога премиерот Зоран Заев ќе оствари средба со председателот на Израел, Реувин Руви Ривлин. Првиот ден од официјалната посета на Израел ќе заврши со Македонско-Израелски бизнис форум, кој ќе се одржи на тема «Интензивирање на бизнис и економската соработка меѓу Израел и Македонија». Во понеделник, премиерот Заев ќе се сретне на работен ручек со премиерот на Израел, Бенјамин Нетањаху. А вечерва премиерот Зоран Заев заедно со израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху ќе го следат и надпреварот меѓу селекциите на Македонија и Израел во Хаифа за квалификациите на светското првенство. Да видиме какво е расположението во македонскиот тим пред надпреварот. Дали може да се надеваме на победа против израелците? Македонија на стадионот Сами Офер во Хаифа ќе влезе со позитивна фудбалска атмосфера што можеби никогаш досега не била толку силно изразена во националниот тим. По настапот на нашиот млад тим на Европскиот шампионат во Полска и пласманот на Вардар во групната фаза во Лига Европа, победничкиот менталитет е пренесен и на репрезентацијата. Освен тоа, Израел е наш должник и за поразот што го нанесе на Македонија во Скопје во овој квалификацијски циклус, но и за претходните три што го прави еден од нашите најнезгодни противници низ историјата. Сите овие факти го наведуваат селекторот Игор Ангеловски на максимална внимателност во вечерашниот дуел во Хаифа, но и како адут да повика на крајна борбеност и верба во добар резултат. Вечера не очекува еден тежок надпревар против една репрезентација, што до сега имавме можност да одиграме во Скопје. Сите добро знаеме на тој надпревар дека наистина создадовме безброј шанси, но за наша жал резултатот беше во нивна полза. Јас се надевам дека и вечерва ќе успееме да креираме доста шанси, но за разлика од тој меч ќе бидеме во реализацијата поуспешни и се тоа ќе ни донесе и позитивни резултати за разлика од Скопје. Македонија против Израел ќе настапи во најсилниот можен состав, што уште повеќе ги подгрева надежите за добра игра и позитивен резултат. Еден од носителите на играта ќе биде Стефан Спировски, кој беше дел од големиот успех на Вардар и нов член на унгарскиот прволигаш Ференцвараш од пред неколку дена. Се подготувавме максимално, напорно работевме на тренинзите, ги видовме слабите страни на Израел и се надеваме дека ако даваме све од себе, ако даваме максималното од себе, мислам дека ќе освоиме 3 бода. Атмосферата во екипата е одлична, само тоа треба да го пренесеме на терен. Надпреварот со Израел во Хаифа ќе биде седми за Македонија во квалификацијскиот циклус за Мундијалот во Русија. Во претходните 6 имаме само една победа и 5 порази, со што сме на предпоследното место на табелата пред Лихтенштајн. Дуелот во Хаифа ќе стартува во 20 часот и 45 минути. Сторија на Канал 5. Поранешниот спортист Бранко Миленковски, кој останал инвалид без две нозе, од денеска живее во парк. Навечер ке преспива кај пријатели. Зашто останал на улица откако не можел да плати кирија. Скромната пензија ја дава за лекување на керка му, која е оперирана од канцер. Мирјана Мирчевска Јовановиќ за судбината на Бранко. Бранко Милинковски од денеска живее во паркот во скопската населба Сингелиќ. Истекол рокот каде живеел под кирија. Повеќе нема пари. Пензијата оди за неговите лекови и за лекувањето на кирката болна од рак, која беше оперирана предвадена. Таа и внуката се згрижени кај пријатели, а Бранко преспива кај пријатели и рано наутро со инвалидската количка. Денот го поминува во паркот. Тој чека социјален стан. Ги има дадено сите документи. Милинковски добил 7 години ветувања дека некогашниот атлетичар ќе добие стан. На 7 места сум бил под кирија, Трубарево, Ѓорче, низ населбите со другарите ми помагат. Имам аплицирано од член 91 во влада, во Министерство за транспорт и врски. Сите ми обеќаат запознаење и министерот беше Мисовски владо. Запознаење се повеќе институции и од ПИОМ и председателот.
сега и новата министерка, која задно време не може да ни се изкомплетира документите, меѓутоа имам медицинска документација. Во паркот денеска беше со пријателите кои дошле да го видат да му направат друштво. И еден од нив ќе го земе ноќта да ја помине под покрив. Без ноза е 20 години. Ги изгубил брзајки на работа. Пред да се симне од возот, паднал и нозете му ги пресекол возот. Тажна судбина за цело семејство. Не знам зошто, но мора да се живее за еден ден да заврши животот, раскажува Бранко. Керката ми е оперирана пред 2 дена од болница, сега е извадена, но од операција. Мало дете имаме 20 месеци. Зетот во психиатрска установа се лечи. Јас не способен, 100% инвалид, без две нозе. Канал 5 пред 2 месеци правеше приказна за Бранко. Тогаш бевме во домот под Кирија. Ја раскажа судбината, но како реакција од институциите, добивме само писмено сообщение од ПИОМ. Објаснуваат, тој добил решение во март за сместување, но треба да чека ослободување на стан, за да влезе и да живее. Пред него чекаат 22 двајца, благодаре на неколку мине пријатели, кои го сгрижуваат секоја вечер, да не спие на улица. 10-годишно дете се удавило во резервар во Дебарско. Вчера нешто по 17 часот детето влегло во резерварот со вода во селото Мало Острени и веднаш почнало да потонува. Го извадиле, но кога го однеле во Дебарската болница, веќе не покажувало знаци на живот. Попусти беа обидите да го реанимираме, па за жал моравме да констатираме смрт која настапила како последица на давење во вода. На телото на детенцето немаше траги од насилство, изјави директорот на болницата Баки Алили. Според албанската полиција станува збор за 10-годишно дете со иницијали АД, по потекло од селото Мало Острени, кое живеело во Драч, а било дојдено на гости кај неговите роднини. Велешанец, Неготинец, едно лице од Свети Николе, двајца Скопјани, двајца Гостиверци на возраст од 20 до 39 години се приведени поради продавање дрога во близина на езерото Младост и на техно забава во Велес. Еден од велешаните е уапсен додека продавал дрога во близина на езерото и кај него биле пронајдени 3500 денари и 265 евра, како и 300 грама тревкаста материја, джоинт и кредитни картички. Скопјаните и гостиварците биле уапсени во градскиот парк за време на одржувањето на техно забава, додека продавале дрога, таблети и тревкаста материја. На истата забава биле приведени и едно лице од Неготино и едно од Свети Николе, кај кој била пронајдена дрога. Според МВР, по целосно документирање на случајот, против сите лица ќе бидат поднесени кривични пријави. Италијанските научници потврдија, во Македонија пред илјадници години живееле неандерталци. Пчеларите бараат годинава да се прогласи елементарна непогода. Пчелните семејства не се воопшто развиени поради лошите временски услови. А мед нема ниту за лек, велат пчеларите од Охрид, Струга и Ресен. Пчеларите од Охрид, Струга и Ресен бараат да се прогласи елементарна непогода во пчеларството годинава. Потребна им е итна помош од владата за, како што велат, катастрофалната пчеларска сезона заради лошите и неповолни климатски услови. Пчелните семејства, поради немање на природна храна и полен, не се воопшто развиени. Долгата ладна и сушна зима е само почеток на проблемите со кои се соочивме. Априлските мразеви ги покосија нашите први приноси, а екстремно топлите сушни денови во јуни, јули и август ставија крај на нашите надежи за берикетна година. Па, уште еднаш апелирам за помош. Пчеларите велат доколку не добијат помош од владата ќе претрпат огромни загуби, бараат помош во пари или во натура, прихрана и медикаменти. Во некои региони, значи микроклиматски региони во Република Македонија, штетите во пчеларство се страшни. Во некои делови се благи, но сепак на овни делови кај што се поизразени се веќе доведува до можност за угинување на голем број на пчелни семејства. Експертите велат дека ако ја нема пчелата за неколку години ќе настане и животот на земјината топка. Ова иницијатива се вклучува исто и екологистите кои наназад години упоменуваат, значи, како
предвреме, значи да се припремаме при вакви непогоди и прилики, посебно тука значи апел до институциите. И тие треба да се агилни. Сдруженијата на пчелари во Охридско-Преспанскиот регион бројат околу 100 пчелари на кои основниот извор на екзистенција име токму пчеларството. Над 500 пензионери од 40 сдруженија во 11 спортски дисциплини денеска во Кочани учествуваат на 22-те пензионерски спортски надпревари. Министерката Мила Царовска рече дека владата и министерството ќе го унапредуваат квалитетот на пензионерското живење. Со бесплатно бањско климатско лекување, изголемување на пензиите, со усогласување на трошоците за живот два пати во годината и на крајот на годината. Се обврзавме согласно законот да ги почитуваме пензионерите и растот на платите и растот на трошоци за живот да се усогласува со пензиите два пати годишно и владата секогаш на крајот на годината согласно кондицијата на буџетот и растот на буџетот да исплатиме дополнително покачување до сите пензионери. Со тоа сметаме дека никој нема да биде донесен во незавидна положба. Дополнително сметаме дека како Министерство за труд и социјална политика можеме да ги потикнеме и другите институции како Фондот за пензиско, Фондот за здравствено осигурување и Министерството за здравство заеднички со Советот да донесеме одлуки и во другите сфери на живење, што ќе значи унапредување на целосно квалитетот на живење на пензионерите, да не зборуваме само за материјални права. Со заедничка дружба и баклава, жителите од кумановската населба Тоде Мендол го поздравија празникот Курбан Байрам. Со баклава и заедничка дружба, жителите на кумановската населба Тоде Мендол, учениците и представници на повеќе институции денеска го одбележаа верскиот празник Курбан Байрам. Прославата ја организира Центарот за меѓукултурен диалог од Куманово, а се реализира во рамките на проектот Безбедни училишта на СВР Куманово со поддршка на Советот на Обштината. Да се почитува туѓата традиција, култура, обичај, да се дружиме, да има повеќе комуникација, а се со цел преку тоа да има и поголема безбедност и доверба помеѓу самите граѓани, но и во работата на институциите кои што всушно се сервис на граѓаните. Ова урбана заедница до сега има неколку пати докажана дека е за соживот со без разлика кој од која верска и народна припадност е. Во населбата Тоде Мендол живеат околу 17.000 граѓани, припадници на повеќе етнички заедници, кои што со децени и празниците заеднички ги прославуваат, велат надлежните од местната заедница. Офицерскиот дом во Битола повторно ќе блесне на широк сокак. Сегашната руина ќе биде реновирана, најави министерот за култура Ала Јозовски. Сарајот на Керим Паша, поранешниот офицерски дом на широк сокак, е руина која го потврдува скандалозниот однос на битолските локални власти кон овој исклучително вреден објект кој има своја душа и своја историја. И тоа од времето кога во него престојувале многу паши и бегови, војводи и револуционери, па маршалот Тито, легендарниот светски шахист Анатолий Карпов, војници и офицери на ЈНА, турскиот премиер Сулеман Демирел, до припадници на Арама. Сега се бара одговор на прашањето каков офицерски дом ни треба. Тоа е одличен простор кој што може да се користи за современи театарски представи, современи изложби, галериски простор, се наоѓа во многу добра локација во централно градско подрече, така што ние се бориме за таа да успееме некако да го ставиме во функција и на граѓаните, на граѓанскиот сектор и на таа современа култура. Битолчани лани го кренаа својот глас против владината одлука да се продаде овој споменик на културата за 900.000 евра. Го одбранија од намерата на урбаната мафија да се тргува со општото добро и на Битола и на Македонија. Преку јавна дебата се бара тој да се обнови и просторот со одветно уреди. Многу сме против активностите, особено овие криминални активности, кои што овој јавен и културен простор сакаат да го претворат во објект за приватни или комерцијални или естрадни цели. За нас нема сомнение дека офицерскиот дом е еден од најубавите објекти во Битола и дека околу него има љубов и идеи како да се управува од културните работници во Битола и од сите граѓани. Битолчани се убедени дека офицерскиот дом ќе биде спасен. Објектот
Офицерски дом Битола е со исклучително историско значење, како еден од најголемите и најубавите објекти во град Битола. И наистина е жално што е доведен во ваква состојба, од аспект дека секоја понатамошна конзервација и заштита на објектот сега е веќе многу покомплицирана. Да се почнеше порано, многу ќе беше подобро. Научната и стручната јавност, надлежните институции во градот на конзулите и на Македонија ќе се обедини и објектот ќе го врати приматот обележие на градот, создаден во 1911 година од познати архитекти од Милано и Виена, а изграден од украински и македонски мајстори и градежници. Италијанските експерти потврдија дека пред илјадници години на територијата на Македонија живееле неандерталци, и тоа во близина на село Мустафино, каде што имало отворени населби, кои за археолозите се ретко открити. Италијанските експерти ги потврдија наодите на археолозите од Шипскиот универзитет. Европскиот прачовек неандерталецот живеел и во Македонија. They cited that test in a clear presence of middle paleolithic. Овој локалитет јасно потврдува дека се работи за средно палеолитски локалитет, значи остатоци од средниот палеолит, како што и претходно беше утврдено од предишните истражувања на археолозите од универзитетот Гоце Делчев. Можеме да го сместиме хронолошки овој локалитет помеѓу 250.000 и 50.000 години пред новата ера. Благодарение на овој локалитет со сигурност утврдуваме дека постои, значи постоел живот во средниот палеолит и на овие простори. И со тоа во иднина е значено да ги поврзиме овие резултати со резултатите од околните земји и пошироко во Европа, за да креираме една синхрона слика на оваа средно-палеолитска култура во Европа. Артефактите, стари илјадници години пред нашата ера, е аргументот дека во Овчеполијето, потешно кај селото Мустафино, имало населби на неандерталецот од така наречениот отворен тип, инаку доста ретки според археолозите. Но одите од археолошкиот тим на Штипскиот универзитет под водство на професорот доктор Трајче Нацев го потврдија тоа, но дополнителната експертиза од нивните колеги од Италија дефинитивно ја сместија Македонија во земјите каде стартувал животот на луѓето на европскиот континент. Се заблагодарам уште еднаш за потврдата, нели, на она кој што јас и колегата Дарко успеавме да го откриеме на локалитетот кај Мустафино Узун Мери. Истражувањата ќе продолжат и во наредниот период со два проекти. За нивна реализација Универзитетот Гоце Делчев ќе конкурира за добивање на средства од надлежното министерство. Вработените во рускиот конзулат во Сан-Франциско почнаа да ја напуштаат зградата откако администрацијата на Трамп побара од Москва да го затвори најстариот руски конзулат во САД. Двајца мажи почнаа да изнесуваат картони од зградата и да ги внесуваат во автомобил со затемнети стакла и дипломатски таблички. Неколку часа порано густ црн чад излезе од очакот на конзулатот, но руските службеници не им дозволија на дојдените пожарникари да влезат во зградата. Американски репортер слушнал кога излегле од зградата како луѓето им зборуваат на пожарникарите дека нема проблеми, дека службениците на конзулатот согоруваат одредена количина предмети во камин. Вработените дипломати брзат да го затворат најстариот руски конзулат во САД. А рускиот председател Владимир Путин не планира да учествува на годинашното заседание на Генералното собрание на Обединетите нации, што ќе се одржи на крајот од месец септември, изјави денеска портпаролот на Кремљ Песков. Портпаролот на Кремљ пред новинарите не сакал да ја коментира иницијативата на американскиот председател Трамп пред заседанието на Генералното собрание на Обединетите нации да се одржи самит на светските лидери, наведува руската агенција ТАС. Во германскиот град Ахен на граѓаните им се делат бесплатни апчиња против радиација поради опасноста од белгиска нуклеарна централа. Градот Ахен на сите 500.000 граѓани им дели бесплатни таблети со јод како заштита од штетната радиација што доаѓа од застарена нуклеарна електрична централа во близина на градот Лиеш. Нуклеарката се наоѓа на 70 километри од Ахен, а реакторите се исклучени наводно поради сигурносни проверки. Но германските власти се сомневаат дека застарената технологија во централата може да предизвика радиација на поздравието на граѓаните. Затоа градската управа дели купони со кои граѓаните може да одат во аптека и да подигнат таблети со јод. Тоа беше се, ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.